Добро утро, почитувани гледачи, ново издание на емисијата Фактор здравје. Темата ово утро е нов современ пристап во третманот на проширени вени. Симптомите, диагнозата, третманот, но и она што треба да го имаме секогаш во предвид, бидејќи може да се јават многу сериозни компликации доколку не му посветиме доволно внимание на ваквиот проблем. Зошто треба навреме да го истретираме за да ги избегнеме сите натамошни компликации по здравјето. На оваа тема за новиот современ третман и пристап разговараме со професор доктор Андреј Арсовски, специјалист по градна хирургија од клиничката болница Аџибадем Систина. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и на вас и на гледачите. Чест е проблемот со проширените вени, доктор Арсовски, но дали ќе се согласите дека малку повеќе зборуваме и малку повеќе се посветува внимание во последно време? Секако, значи тоа е прилично чест здравствен проблем. Би рекол дури не толку проблем, туку една состојба на која што се изложени современите луѓе согласно начинот на живење, генетскиот фактор тука секако игра битна улога и секако факторот дека се повеќе се стои, се седи на работните места во секојдневието, помалку движење, така да тоа е една состојба која што прилично често ја среќаваме денеска кај популацијата. Така, доминантно присутна кај повозрасните или токму заради овој современ, модерен начин на живот со повеќе седење и недоволна физичка активност веќе и кај помладата популација може да се сретне? Секако, значи тоа е состојба која што почнува уште во младоста, кај некои дури кај во тинеџерските години доаѓа до изразена венска слабост, меѓутоа зошто кај повозрастните е поизразено, затоа што годините си го прават своето и доаѓа до поголема изразеност на симптомите, на самата состојба и потребата од лекување. Така, сето она што треба да го знаеме за проширените вени и зошто е важно навреме да се направи третманот, ќе слушнеме веднаш по рекламите. Останете со нас, почитувани гледачи, и следете не до сами. За новиот пристап во третманот на проширените вени, утрово во Фактор здравје разговараме со професор доктор Андреј Арсовски, специјалист по градна хирургија од клиничката болница Аџибадем Систина. Споменавме и рековме дека е чест проблемот, но кои се конкретно причини и фактори на ризик кои што може да доведат? Зошто доаѓа до проширување на вените? Главните фактори на ризик, значи не би рекле само како причина, туку фактори на ризик, тука е генетскиот фактор, несомнено, понатаму одредени хормонални влијанија, затоа и малку поголема зачестеност има кај женскиот пол, и пред се начинот на живот, односно помалку движење, повеќе стоење, седење, заради ортостатскиот притисок во тие положби доаѓа до поголемо оптеретување, односно зголемување на тој венски притисок на површните вени, кои што доведува кај одредена слабост над зидовите на самите вени до појава на овој феномен на проширени вени. Така, дали зголемената телесна тежина? Секако. Исто си има свој удел тука? Изголемената телесна тежина е еден од, би рекол, сериозните фактори на ризик, а исто така кај женскиот пол и бременоста, затоа што во текот на бременоста, како расте плодот, тој притиска на длабоките вени, каде што доаѓа до зголемена можност за враќање на крвта од длабокиот венски систем во површниот, зголемување на притисокот во површниот венски систем и појава на проширување на вените. Некогаш така заради бременоста и првпат може да се појават, а може би и претходно ги имале, да, се меѓутоа во текот на бременоста се зголемува зголемува значително тој венски притисок и често пати пациентите кажуваат дека после бременоста се јавил или во текот на бременоста се јавиле тие проблеми со видливи проширени вени на носот. Така да. Како симптоми, дали оној најочигледниот е кога ќе ја забележиме промената веќе на кожата, на нозете и на стапалата, но претходно дали има некои симптоми кои што би ни укажале дека можеби нешто веќе се случува во тој систем? Да, секако некогаш тие симптоми се јавуваат како почетни симптоми, а некогаш паралелно со видливата појава на површните проширени вени. Тоа се обично замор, печење, тежина во нозете, тоа е многу специфично да пациентите кажуваат, особено навечер после напорен ден, тешки ми се нозете. Може да се јават и болки, кои што исто така се почесто
после напорни денови во вечерните часови, може да се јават отоци, кои што се прилично карактеристични да се јавуваат навечер, а на Савајле пациентот кога ќе се одмори, кога ќе биде во хоризонтална положба, да тие отоци се губат и повторно со напорниот ден се јавуваат, така да тоа се тие симптоми на кои што се жалат пациентите, а она другото е видливо, доаѓа до промена на квалитетот на кожата, покрај тие проширување секако, понатаму хиперпигментација, пребојување кафеавкасто заради таа венска стаза, истенчување на кожата, па се до појава на тие отворени рани, односно венски улкуси, кои што навистина се веќе потежок проблем и здравствен и може да доведат до други компликации во однос на циркулацијата на крвта во долните екстремитети и на крајот на криштата во екстремни случаи и потреба од ампутација на екстремитетите. Ама тоа се веќе оние крајни последни фази или стадиуми кога не се третирало ништо. Така да. Така да треба се да направиме и ние како лекари и пациентите сами да алармираат, да не доаѓа до такви сериозни состојби. Така, а тие потешкоти и кога веќе видливи ќе станат, така тие проширени површни вени ги чувствуваат, нели? Така. Тоа е веќе значи и естетски и видлив ефект, меѓутоа и сериозни потешкоти кои што пациентите им го отежнува и го намалува квалитетот на животот. Така да. Треба да го надминеме оној став дека се само естетски проблем, кога ќе сватиме дека многу е посериозен оној здравствениот, односно функционалниот, тогаш веројатно и повеќе ќе се охрабруваат пациентите, луѓето кои што го имаат проблемот, да побараат помош, да се направи третманот, да си го олеснат проблемот и да ги избегнат компликациите. Секако. Стравот тука може би е и така присутен, дали како што ќе направам. Тоа е веќе во нашата људска психологија. Меѓутоа, проширените вени секундарно се естетски проблем. Примарно тоа е функционален здравствен проблем, кој што веќе спомнав го намалува квалитетот на животот, е пратен со одредени симптоми кои што секојдневно се присутни и се навистина непријатни за пациентите кои што ги имаат овие проблеми. Така. Имаме гледач на линија да го слушнеме неговото прашање. Добро утро, повелете. Добро утро. Поздрав до докторот и до вас. Ви благодариме. Имам едно прашање до доктор. 3 месеци боледувам од ногата. Дали е проширена вена, дали е некој нерв притиснат на ногата? Значи не може докторите у Кочани, јас се јавувам од Кочани, ништо не може да установат од што се работи болката, а јас не можам ни да стапнам на нога, ни можам да одам. Па ќе ве молам, ако може докторот да ми одговори на прашање. Малку не се информациите, така? Ама најчесто се јавуваат ради проблеми со нервите, дали е тоа од кичмата, дали е некој периферен нерв. Меѓутоа треба да се исклучи и васкуларниот фактор, кој што може да биде причина и заболување на артериите, меѓутоа и вените, иако вените ретко даваат таква интензивна болка да не може да се стапне. Но секако треба детално да се прегледа и да се испита. Значи, и не знаеме што е досега направено, ама еве како препорака што следно би можела да би требало да се испита, пред се да се исклучи нервната болка. Значи прво невролог. Така, добро. Следно што треба да одите, па да се надеваме дека ќе се најде проблемот, и кога ќе најдеме причината, потоа лесно е, нели, да го истретираме нештото, така. Кога знаеме што треба да лекуваме, има начини кои што може тоа успешно да го реши. Така, некогаш можеби ќе помине подолго време, така додека да се најде вистинската причина, ама тука нема застанување и нема откажување. И уметноста на медицината е токму добрата диагностика. Така да. Кога варикозните вени, односно проширените вени, стануваат опасни? Кога треба да не загрижат? Па и тоа е, како да ви кажам, малку индивидуален став на секој поединец. Некој се загрижува кога ќе се појават макар најмали естетски проблеми, а некој кога има сериозни функционални проблеми не го чувствува тоа како некаква посебна загриженост, меѓутоа како и за секоја патолошка состојба, што порано се открие, што порано се диагностицира и полесно се интервенира и резултатите од лекувањето се секако подобри. Така.
пред да зборуваме и за диагнозата, и за третманот, и за новиот современ пристап, компликации од нетретирани проширени вени. Нешто што го оставаме подолг период да обстојува. Значи, тука може да настанат воспаление, тромбофлебити, и најчесто кај површните вени не е тоа длабока венска тромбоза, туку површни тромбофлебити, кога се јавува болка, црвенило, тврдина, значи сите знаци за воспаление, кои што знаат да бидат навистина многу непријатни и си бараат адекватен пристап и адекватен третман. Понатаму може да се јави и секундарна длабока венска тромбоза, прилично поретко, меѓутоа кај одредени состојби може и таа компликација која што е прилично сериозна. Онај страф од откачување на тромби, тоа е повеќе резултат на длабоката венска тромбоза, а многу ретко, да не речам исклучително ретко, кај состојба на тие површни тромбофлебити. И друга компликација, тоа е она што веќе го спомнавме, значи промена на квалитетот на кожата, ослабената циркулација на кожата, која што може да доведе до отварање на тие венски улкуси, секогаш се тие пратени со инфекции и се многу сериозни и тешки за понатамошно третирање. Така, во поглед на диагностичките процедури, златниот стандард е ехоколор доплерот, така можеме да кажеме? Да. Апсолутно. Значи, што се опфаќа, нели, физикалниот преглед, инспекцијата и одредени компресивни тестови што се прават се само ориентација. За да добиеме комплетен увид на изворот на таа венска слабост или би рекол изворите, затоа што многу често се повеќе извори, а не само еден, тука колор доплерот навистина е апсолутно суверена метода, особено во рацете на искусен ехоколор доплерист кој што може да ги открие и препознае сите тие слаби точки, да се одредат за да фактички тој преглед го усмерува и самиот третман. Другите инвазивни методи, како што е флебографијата, контрастните снимања, денеска со оглед на квалитетните ехоколор доплери, апарати и софтвери, навистина веќе многу ретко. Венскиот скен исто така, денеска сосема ретко, само кај одредени пациенти се применуваат. Така да колор доплерот апсолутно е не само златен стандард, него стандард без кој навистина не можеме да добиеме точен и добар увид во состојбата на венскиот систем. Така, и од оно што ќе се добие нели како резултати, како увид, така степенот, класификацијата се оди понатаму и во тоа каков третман ќе се презема. Значи, прегледот и ехоколор доплерот ни дава точна, прецизна диагностика за да можеме најдобро да го избереме третманот и кој што ќе доведе до добри резултати во лекувањето. Така, кога е во рана фаза има други можности, така? Конзервативни или пак промени во стилот на живење или што тука вклучува, ако рано откриеме дека почнува нешто веќе да се случува, а да не дојдеме до оној повисок стадиум. Венската слабост е процес кој што како одминуваат годините, тој како едно крешендо се развива и станува се по-очигледен и подоминантен. Така да секако раното откривање би рекол повеќе го поедноставува третманот, односно со помалку третирање дава подобри резултати. Постојат конзервативни мерки и секако оној доминантен хируршки пристап кој што дава дефинитивно комплетно најдобри резултати. Во однос на конзервативниот третман, тука постојат можности, има одредени лекови, масти кои што се базирани обично на база на див костен. Меѓутоа тие фактички го зголемуваат тонусот, ги стегаат условно речено на некој начин вените и доведуваат до намалување на симптомите. Меѓутоа да ги вратат вените во би рекол една првобитна состојба или да ја решат венската слабост, односно враќањето на крвта од длабокиот венски систем во површниот, тоа тие лекови не можат. Некои подобри резултати дава носењето на компресивните чорапи, меѓутоа сето тоа може да ги отклони симптомите и да ја коригира, би рекол, состојбата до одреден степен.
Дефинитивното збринување е со други методи. Склерозацијата сама по себе доведува само до привремено поволни резултати, затоа што ако причината ние не сме ја нашле и отстраниле, тогаш доаѓа до повторување на проширување на вените, значи вие склерозирате на едно место, се отвара некој друг фокус. Така да причината за таа венска слабост, така? Да. Мора и причината Венската и последиците кога веќе третманот ќе се преземе за значи, да не се повторат. Таа слабост на валвулите каде што во комуникација се постојано, значи длабокиот и површниот венски систем. Ако постои враќање на крвта од длабокиот во површниот, затоа што во длабокиот венски систем имаме поголем притисок, тоа е основната причина за оптеретувањето на површниот венски систем и појавата на проширени вени. Така да било што да правите, ако не ја решите, не ги решите тие извори од каде крвта од длабокиот венски систем влегува во површниот, ќе имате повторување на процесот и на појавата на проширени вени. Значи едно ќе затнете, друго ќе се отвори. Тоа е како со пукнатините во зидовите, ако имате вода, некаде таа ќе си го најде патот. Така да и овдека морате да решите од каде доаѓа до таа комуникација односно слаба комуникација. Нормално секогаш комуникацијата крвта оди од површниот во длабокиот венски систем. Ако имаме враќање, тоа е веќе проблем кој што мораме хируршки да го решиме. Аха, таа извртеност, извитканост или извитканост и извртеност на вените секундарна последица. Значи имаме зголемен притисок каде што тој зголемен притисок си бара патчиња низ кои што доаѓа до создавање на нови вени кои што да речем се патолошки, со слаби зидови и тие веќе постоечки вени, венскиот зид е тенок, слаб, нежен и лесно при зголемување на притисокот доаѓа особено кај пациенти кои што имаме некоја ензимска слабост, генетска слабост на зидот на вените, доаѓа до тие видливи проширувања кои што не само од естетски, туку и од функционален аспект се навистина сериозен проблем. Така. На едната, на двете нозе, некој има многу проширени вени, многу изразени, многу големи, индивидуално е така од пациент до пациент. Значи има пациенти кои што имаме слабост само на едната нога, меѓутоа имаме пациенти кои што имаме и на двете нозе паралелно. Така. Ќе погледнеме блок реклами, па продолжуваме со третманот на проширените вени. Останете со Продолжуваме со разговорот. Доктор Андреја, во поглед на третманот, отворената хирургија веќе е заменета со минимално инвазивни процедури. Што се овде има во новиот современ третман и пристап на проширените вени, што веројатно и малку повеќе не охрабрува како пациенти ако го имаме проблемот, дека поедноставниот начин ќе не охрабри да преземеме нешто во вистински момент. Класичните операции подразбираат друг тип на анестезија, значи или општа или спинална анестезија. Понатаму се врзани со хоспитализација најмалку еден ден, некогаш и повеќе, сеќам на клиника дури неколку дена лежеле постоперативно. Овој третман кој што е ендовенозен третман, нов, тоа е релативно нов. Релативно нов, добро. Значи во светот се работи веќе ние почнавме со ендовенозниот третман во 2009 година, така да и кај нас веќе тоа не е нов, напротив имаме веќе една, би рекол, солидно искуство од 16, повеќе од 16 години ја работиме оваа метода. Ај како современ да го насловиме. Така? Современ, може. Да, може би поадекватен третман. Зошто е тоа современ? Затоа што е минимално инвазивен пристап. Значи се работи ендовенозно со внесување на сонда и сега тука постојат различни типови на енергија. Ние најповеќе работиме со радиофреквентна аблација, постојат и ласери. Денеска ласерската технологија исто е прилично развиена од оној прв ласер што го имавме во 2009 година до денеска тука има многу нови технологии излезено. Меѓутоа мислам дека радиофреквентната аблација дава поконцентрирана енергија, што дава помалце компликации од оние локални, би рекол, многу лесни компликации и е многу згодна за работа. Апаратот е
прилично едноставен за функционирање, се е тоа софтверски програмирано, така да нашата улога во самиот технички дел како лекари се сведува на најнеопходното, а другото го работи апаратот и неговиот извонеден софтвер. Она што ние го правиме во секојдневната наша пракса е да одиме на комбинирана метода, што тоа значи и ендовенозниот пристап, со што ја затвараме главната, би рекол, магистрала на венската слабост, значи дали вена сафена магна или од позади вена сафена парва, каде што постојат тие комуникации, меѓутоа во истиот акт ги решаваме и самите веќе створени проширувања, значи со минимални решчиња се отстрануваат или се подврзуваат тие веќе проширени вени, така да пациентот добива еден комплетен третман. Би рекол, ги решаваме и причините и последиците. Многу од другите методи кои што се користат го решаваат само едниот аспект. Или само причината, а последиците после бараат долготрајни третмани и даваат едноставно полоши резултати. Или па ги решаваат само последиците кои што повторно се повторуваат ако не се реши и причината. Исто така, тука се многу битни пронаоѓањето на перфораторите. Тоа се тие комуникации помеѓу длабокиот и површниот венски систем, кои што воколку се тие постојат нормално, меѓутоа често пати се извор на таа венска слабост и ако не се решат во тој оперативен акт, доаѓа до повторување на процесот. Така да нашата техника и нашата идеја е секогаш да ги лоцираме сите извори на тоа венско враќање од длабокиот во површниот систем, да ги решиме и исто така да ги веќе отстраниме проширените вени кои што со тоа се добива еден комплетен резултат, така да пациентот понатаму ретко кога има потреба од повторување на третманите или доправување со некои склерозации и така натаму. Има пациенти кај што се тоа многу изразени венски промени, така да кај некого има потреба од дополнителни третмани. Меѓутоа, кај неголемиот дел се трудиме да во еден акт го завршиме сето тоа. Друга предност на оваа метода е типот на анестезијата. Значи се работи во локална, специјален тип, тоа се вика туминисцентна локална анестезија. Пациентот е свесен, буден, ние комуницираме за време на интервенцијата и после 15 минути, половина час, пациентот на нога си оди дома. Завршува интервенцијата да, и да. се значи, како што, односно подобро од што било претходно, така? Апсолутно, така да пациентот 2 дена носи еластични завои со еден тип на еластична чорапа, после 2 дена ги вадиме завоите, се става друг тип на еластична чорапа која што препорачуваме се носи некаде до 4 недели и со тоа ефектите од овој вид на третмани на вистина мислам сме задоволни пред се пациентите и ние што го работиме ова. Се решил еден голем проблем, така? Да. Апсолутно и минимално инвазивниот пристап, немање на хоспитализација, минимално присутна болка, стално им велам на пациентите, како да сте на забар. Ако нешто заболи, додаваме тој анестетик може да се додава, така да пациентот нема потреба да останува во болница, брзо се рехабилитира, се враќа во своите секојдневни обврски, работа. Дали во тие препораки така брзото враќање кон секојдневието. Има нешто на што посебно треба да внимаваат? Па првите 2 дена не треба да се витка ногата во колено, да речеме и кога седи, препорачуваме ногата да биде исправена. Така да зависно од професијата на пациентот, препорачуваме тие денови да има одмор. Иако сме имале пациенти кои што од третман се вратиле на работа. Веднаш на работа. Канцелариска работа и така натаму. Значи може тоа се да се обавува, после 2 дена веќе сосема слободно може да се движи, да вози точак, да шета. Така да некои пациенти, да речеме, бараат неколку дена боледување, меѓутоа сите... Ама повторно не е тоа многу, така? Не, апсолутно. Смисолот на овој третман е и брзото враќање во нормален секојдневен ритм на работа, на живење, така да тоа е навистина голема предност на овој тип на третман. Така. Имаме гледач на линија. Добро утро, повелете. Добро утро.
Сакам да прашам, јас сум во возраст на 68 години. Имам проблем со вените уште од младоста, да не речем, еве. Работата ми беше канцелариска и сега деновите ги поминувам повеќе со седење и во стоење. И проблемот со вените не ми е решен. Значи сега пред 1 месец бев и да направам доплер, каде што ми беше кажано дека имам варикозни вени на долните екстремитети без укуси или воспаление. Меѓутоа не добив никакви лекарства, а за вените ми беше кажано иако се отстрани вената нема да имам некое подобрување, бидејќи јас имам оток долу на стапалото во глуждот и кога станувам од спијање пак имам оток. Направив испитување крвна слика, значи се е во ред. И сега јас не знам што да правам. Што да правите? Пред 1 година за тој оток бев во трансфузија, овде ми кажаа дека треба да пијам флебавен, ги пијав долго време, скоро година, еве сега ги откажав, бидејќи ништо не ми помогнува. Так. Добро, ви благодариме за јавувањето. Многу Одлично. едноставен одговор. Так, прашање. Повелете кај нас во понеделник попладне, затоа што и јас и колегата Јовановски кој што ја прави таа извонена дијагностика, сме заедно во амбуланта, да направиме еден убав доплер, да го видиме проблемот. Мислам дека има решение, а возраста, која што ја кажавте, апсолутно Возраста не е никаков ограничување лимит. за да се направи, така, Не, апсолутно. интервенцијата. Најстара пациентка сме имале на 85 години. Навистина, да. А пиењето, еве конзервативната таа некоја терапија, таблети, мачкањето, едно друго него. Тоа е Како она што рековте, веќе да, го ќе спомнав. ублажи можеби нешто во моментот, а ама не нема може да го реши. А тоа што има оток, може да е причината за отокот венска. Ако е венска, тогаш ќе го решиме проблемот. Ако е ортопедска или не знам кардиолошка, тоа е веќе друго од два. Меѓутоа, ако е венска причина, а често пати знаат да бидат пратени со отоци кои што се најчесто на глуждовите, ако е тој оток причината за тој оток венската слабост, со интервенцијата ќе се реши и тоа. Така, и тој долгогодишен проблем што со години ве измачува, така можете да го решите. Препорачувам да дојде во понеделник попладне, овој следниот кога има време, да го видиме проблемот и мислам дека да го најдете заедничкото Так. решение, да. Добро утро и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме и вас. Добро утро. Добро утро. На линија сум. Вие сте во програма, да? Имам 64 години. Вен имам уште од младоста. Првично ми препорачаја малку мала вена има. Интензивно само лимон. И дека ќе се санира вената. И се имам пробано. И ми дава пентилин. Многу години пентилин. И кога идов на трансфузија после години, јас цело време гледам со се што ќе слушнам. Ама се полошо и полошо оди. И кај Мишел Андов имам едно доплер, имам снимано милион пати. И ми велат дека ќе се понуват, а јас сум сум по природа сум плашлива. И сега ми се јави една од, не знам, варкозин, нека маст. Дека во рок од 5 дена, од 10 дена, упорно ми савуваше по 10.000 денари дава разгледби. И ништо, тој ефект немаше, јас му велев, не бидете упорни, оти барем една вена или едно жилце да еден капилар се повлечи, ќе вервам, ама Така, во ред. Да, доволно е ова, ви благодариме за јавувањето, доволно е ова што слушнавме, нели, за да дадеме совет и препорака. Возрастните се јавуваат, ама велат уште од младоста го имам проблемот со вените. И повторно на истото се враќаме, нели, стравот, не дилемата дали да го земам ова или да го направам она, ефектот не го добивате, така? Овие две гледачки го кажаа дека третирале со масти, со правото решение, односно единственото вистинско решение е хируршкиот пристап. И тука апсолутно нема дилеми, се она другото е одложување на симптомите, ублажување на симптомите, меѓутоа не може да доведе до конечно решение. Ниту се повлекле, ниту ги снемало, така ниту да, ќе ги и снема, за оваа така? пациентка препорачувам да дојде, правели се доплери, значи битно е и тој што го прави доплерот, не само да утврди венска слабост,
туку да ги утврди сите тие извори, нешто веќе го говорев, и тука мислам дека колегата Јовановски, со кој што работиме интраоперативно, постојано под контрола на ЕХО, заедно навистина има едно огромно искуство и клучно знаење во пронаѓање на суштината на венскиот проблем, кој што после тоа го нуди решението. А решение во главном секогаш постои. Тимска работа, така? А доплерот и во диагностиката и во самата интервенција и процедура, нели, на третирањето? Тој е присутен во операционата сала до мене и постојано се што правиме, контролираме, односно се следи и е водено со ехоколор доплер. Така, да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Ало? Повелете? Видите, јас малце ќе испаднам од темата, меѓутоа да прашам. Жена ми правеа коренографија и уништија вена на раката. Пред 7 месеци и има постојани болки во шаката. Дали има некаква помош? Каде ти не отидовте? Што ти не пробавме? Меѓутоа болките во раката остануваат. Добро. Прстите не може да ги мрда, освен малото прсте, другите никако. Добро, ви благодариме за јавувањето. Иако е надвор од темата, секогаш Ова некаде е венски проблем, така. Затоа што и коронографијата се влегува низ артерија, меѓутоа може има и некое нервно оштетување, што секоја метода, за жал во медицината, има и своји можности за компликации, некогаш и несакани ефекти, така да за жал и тие компликации се случуваат. Нешто има проблем, меѓутоа некаде е тоа венски проблем и треба васкуларен хирург кој што се бави со артерии или невролог за да утврдат причината на овие тегоби што ги има господјата. Така. На самиот крај, можеме ли да превенираме за да не дојдеме до сериозен проблем, нели, со вените, а ако веќе се јави, така што порано да преземеме сами иницијатива за да можеме да го решиме проблемот? Така, значи превенцијата до некаде може да биде успешна, односно во успорување на прогресот и во ублажување на симптомите. Тоа се состои во повеќе движење, физичка активност, кога не мора да не се стои, кога се седи, да се пази да не биде со некаков притисок на задниот дел на вените. Отприлике тоа е можноста за некаква превенција, носење на тие еластични чорапи. Сега скопскава клима, значи 6 месеци во годината, прилично непријатно е да се носат такви еластични помагала. И би рекол повеќе превенцијата, не е тоа превенција, туку рано откривање и ран адекватен третман, кој што ако се почне на почеток е навистина многу едноставен и дава извонредни резултати. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кој не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден, убав и пријатен викенд.